Звукот на хармониката на младиот штипјанец Драган и симбузата на звуци од виолина и песна на младата Лина вечерва ќе одекнат на сцената на штипската едносмерна. Богата музичка програма организирана од страна на Општина Штип е можност на која штипјани вечерва ќе можат да го проследат концертот на младите Костадинови, а по нив и градскиот хор 2019 Штип, создаден од мелодиите на убавата македонска народна песна. На покана на Општина Штип, оваа вечер настапуваме на музичкиот настан кој ќе се одржи на едносмерната улица Ванчо Прке во Штип. Ги покануваме сите, доколку се во можност и имаат прилика, да дојдат заедно да уживаме во убавините на македонските песни. Ние ќе отсвириме неколку македонски народни песни со кои ќе се претставиме. Исто така, после нашиот концерт, настапуваме со градскиот хор 2019 од Штип под раководство на Баже Лазаревски. Со неколку народни песни ќе започне концертот вечерва на штипската едносмерна со почеток од 19 часот и 45 минути, па затоа талентираните штипјани упатуваат покана до сите кои се во можност да повелат и да го проследат концертот. По денешната програма ние треба да настапиме во 19 часот и 45 минути. Ве покануваме сите и ве очекуваме заедно да уживаме во македонските песни и заедно да пееме. Инаку по настапот на Драган и Лина Костадинови ќе настапат и членовите на градскиот хор 2019 Штип, кои досега имаат настапувано и на многу места како во земјата, така и во странство. Целта на градскиот хор 2019 од Штип е да се негува традицијата и убавината на македонската народна песна, но репертоарот е просаден и со многу забавни и странски песни.